Грипот коси сѐ пред себе. Во моментов во Штип има пријавено 1050 заболени, но се очекува со почетокот на второто полугодие од оваа училишна година грипот да земе замав и бројката на заболени енормно да расте. Значи, точно пред Нова година имаме пријавено 470, наредната недела 219 и од четврти до денеска 374, значи некаде 1050 заболени. А еве што препорачуваат лекарите до населението за превенција од сезонскиот грип. Првата и најдобра заштитна мерка е вакцинацијата. Значи, оној кој ќе биде вакциниран нема да заболи, или пак ако нешто заболи, клиничката слика ќе му биде многу полесна. Друго, треба организмот веќе во чекање да ни дојде грипот, да се ојачува имунитетот, со тоа што ќе се внесува течности, храна богати со витамини. Потоа треба на овие студени денови да не се излегува во раните утрински часови, ако нема потреба. Или излегувањето нека биде таму после 10 часот, па некаде до 15, 16 часот. Топло облекување, значи топло да се облекуваме. Ако се работи за храната, јас препорачувам и малку помрсна храна, која инаку не ја препорачуваме за летните време, летните горештини. Меѓутоа сега е дозволено, затоа што мрсната храна, значи, ослободува и топлота, така да го одржува организмот топол. Да не се собират во поголеми групи. Според информациите до кои дојде Канал Плус, во Штипската клиничка болница сѐ уште е голем бројот на пациенти на инфективното одделение, а благо намалување е забележано на детското одделение, кое пред сѐ се должи на продолжениот празничен викенд и намалениот престој на дечињата во градинките. Додека на одделението за ортопедија последните неколку дена се вршат по најмалку две операции дневно за санирање на скршеници на колкови, скочни зглобови и потколеници. И исто така зголемена фреквенција на пациенти има и во амбулантата на ортопедското одделение при клиничката болница во Штип.